Добре дојдовте во предизвикот, девојки. Денес треба да направите куќички за кукли. Подготвени? Па, да почнеме. Од каде да почнам? Знам! Погледни ги боиве! Ќе го украсам покривот! Толку е светло и кул! Ќе ти испратам бакнеш! Леле! Еј! Што правиш? Јас сум подготвена. И јас ќе почнам со покривот. Но ќе користам метални синџири. О, да, совршено е. А наместо бакнеш ќе закачам череп. Се плашиш? Ха! Супер! Сериозно? Па, погледни ги моите убави рамки за прозорци. Што? Моите ќе бидат црни. Да, како и да е. Што да додадам? Точно! Ќе ја земам мојата светла палета на сенки. Зидовите на мојата розова куќа ќе бидат толку убави. Едноставно е прекрасно! О, о, чил! Колку магично! Леле! Сега ќе додадам мало меко килимче, виолетова фотеља и розова маса во форма на срце. Додавам малку дизајн. Леле! А јас ќе имам лилјаци како декорација. Погледни. Изгледа неверојатно на виолетовите цидови. И погледни го ова! Моите нараквици ќе бидат совршени тука. Готово! Софа со пајажина, маса со череп и ноќна масичка. Додавам малку декор одозгора и меко килимче, црно секако. Погледни ја таа светилка. О, мастика за џвакање? Ќе залепам слика од Венздеј на зидот. Патем, дали би ѝ се допаднала собата? Дефинитивно. All right, all right, all right. Ова е супер. Okay. Бљак! Се враќам во мојата куќа. Погледни го овој апарат за слатки. Внатре има вкусни бомбони и слатко мече, неколку од нив. Мислам дека имам поинаква идеја. Па, да видиме. Погледни го ова слатко виножито. Одлично одговара на овој зид. Инид, сакаш малку блакце? Повели. Го ставам во чинија. Thank you. Мислам дека ќе ти се допадне. Вкусно, нели? Папа, девојки, првиот кат е готов. Ова е апсолутно совршено. Леле! Да преминеме на следниот. Ќе користам црн мебел и за кујната. О, да. Погледни ги тие шкафчиња. Со черепи, се разбира. И вистински ковчег до нив. Се шегувам. Таму има полици, маса, столови и прибор за јадење, се разбира. Леле, каква атмосфера! Стар часовник на цидот, уште неколку работи и готово. О! Лилјак! Лилјакот е за нас. Дојди тука. Венздеј, имаш пријател? Ах, колку се убави. А јас ќе се послужам со малку Кока-кола. Супер! О, каков кошмар! Оваа кујна веќе не е соодветна. Што велите за ова? Да, многу подобро. Всушност, ќе нацртам нешто на розовите шкафчиња. Да видиме. О, тоа е толку убаво! Додавам уште неколку елементи. Леле! Јас сум гениален уметник. Нели е ова кул? Го ставам внатре. Уау! Ова веќе ми се допаѓа. Ставам маса и стол. Леле! Да не го заборавиме мачето. Најдобра си. О, целосно заборавив. Ни треба розов звучник. И изгледа дека му се допаѓа. О, оваа музика. Вуху! Девојки, вашата кујна е совршена. О, толку е гласно. И како ви се допаѓа, девојки? Па, одиме понатаму. О, не! Пајак! Чекај, тоа не е вистинско. Тина, не е смешно? Па, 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 да видиме. Пајажина. Одлични завеси сега. И веднаш ќе додадам килимче. Не е лошо. А кај тебе? Моите завеси ќе бидат од шарени мониста. Толку е убаво. Погледни. Еве еден прозорец, уште еден и исто така светло килимче. Целиот под ќе биде покриен со него. Супер! Што правиш тука? Почекај малку. Еве ти. А, тоа е урнебесно! О, мојата веѓа! Што? Мора итно да се врати. Епа, многу подобро. Сега ќе ти покажам. Океј. Па, кога сме кај тапетите, во третата соба ќе има еднорози и виножита на сидот. Изгледа толку светло и убаво. Тоа е место за вашите палта. Вашиот прекрасен кревет. Погледни ја оваа перница во форма на срце и тоалетна маса, се разбира. Леле, толку многу кул работи. Ќе ви се допадне. Дај пет, пријателке. Па, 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 Тина, мојата куќа е готова. Ха-ха! Јас бев побрза. Уф. Што да правам? О, црн кревет со месечина. Неверојатно е. Додавам некои детали. О, тие лустери. Виолина, се разбира, веднаш до твојот кревет. Што мислиш, Венздеј? Oh. Okay, here we go. Да, сега дефинитивно можеш да свириш. Види, Бритни. Така треба да биде. Okay. Oh my. Да видиме. Куќата е подготвена за Венздеј. А исто така и за Инит. Сѐ е толку добро. Девојките одлично се забавуваат со своите кукли. Бритни, нешто не е во ред? Тина, вие не се забавувате. Hey. О, девојките смислиле нешто. Супер! Можете да си играте заедно, дури и ако вашите куќи и кукли се толку различни. А слатките може да се споделат. Yummy. Поминете си најубаво. А ние ќе се видиме во следниот предизвик. Тоа ќе биде многу наскоро. Чао!